ВМРО ДПМН дојде на крило на кампањата, дека на предизборната кампања, дојде на власт, со укажување, ветување дека интензивно ќе работат и ќе ја подобрат позицијата наша преговарачка во однос на францускиот предлог, во однос на тоа се што треба да се направи пред почетокот на преговорите со Европска Унија. Ветува некаква мудра политика и ветува дека тие ќе направиле позиција многу подобро од тоа што сме постигнале ние. А меѓутоа се што гледаме само влошување на односите со соседите. Не гледаме ниту еден чекор во насока на обид да се направи нешто во контекст на тоа што го ветува. И ако тоа било дел од стратегијата, ја навистина не знам што има мудро во ова политика. Сметам дека досега ова влада не покажува апсолутно никаква намера ние да го продолжиме европскиот пат.